Opština Kučani во соработка со Обштинската организација на Црвен Крст Кучани упатува апел до сите фирми и поединци од Обштина Кучани дека може да донираат средства за настраданите од земјотрасот во Република Турција и Сиријската Арапска Република. Освен финансиски средства, сите заинтересирани може да донираат и материјални добра кои што се наведени во апелот, а се однесуваат на зимски семејни шатори, кебиња, грејалки за струја, церада, вреки за спиење, столици на расклопување, креветчиња, фенер на соларно напојување, кунски сетови, храна и средства за хигиена.